Ао, пазете, мис Лила, направете пат за Пиеро стрелата. Внимателно, Пиеро, на крај ќе повредиш некого. Ова можам да го правам и со затворени очи. Поминувам, господин Стапс. Добро утро, господице. Добро утро, Пиеро. Оу, гледај! Пиеро, кочи од време на време, освен ако не сакаш ново бојадисување. Ајде да одиме, Пиеро, повеќе простор за играње има кај воденицата. Стој! Еј, дамо, ви падна нешто. Полиција! Застанете ја! Го украде сето сирење! Ова сирење е на татко ми, подобро да му го вратам. Натаму! Жестока потера, исто како во истрага на невозможното. Еј, чекајте ме мене, дечки! Џоџо, виде ли стара госпоѓа со количка полна сирење? Да, но таа стара госпоѓа сигурно не личеше на ниту една дама што сум ја видел некогаш. Маскирана е, знаев. Дојди со нас во станицата, ни треба твојата изјава за очевидец. Но овие улични светилки нема сами да се бојадисаат. Ха? Зошто го апсат Џоџо место крадецот? Затоа што беше до облеката на старата госпоѓа. Сигурно мисла дека тој се маскирал. Ужас! Џоџо ништо не сторил, не беше дури ни во продавницата. Извинете, полицајцу, знаете дека... Нема време, дете, одиме, доаѓаш во станицата. Не ми се верува, го уапсија Џоџо. Ова не е фер. Мора да го најдеме вистинскиот крадец и да му го осветлиме образот. На крадецот сигурно му паднало нешто за време на потерата. Ајде, да најдеме, исто како во истрага на невозможното. Ќе поминеш преку доказите, Пиеро, внимавај. Еј, дојдете да видите тука. Супер! А сега кон воденицата. Не. Празни шеќерчиња од ресторанот на Лила. А Лила сака да оди во кино. Мислиш дека таа би можела да биде крадецот? Не, не, заборавај ја кредата, Присила. Лила никогаш не користи креда. Аха! А мис Камила, нашата наставничка, таа беше во продавницата, а таа пишува со креда. И тоа секој ден. Не и не. Не е можно да се тие. Овие празни шеќерчиња може да му паднеле на било кој што бил гостин кај Лила. Исто и за билетите за кино. А што се однесува до кредите, ова е округла, а тие во училиште се правоаголни. Ако сите овие работи не укажуваат на ништо, како ќе го спасиме Џоџо? Ова не е фер. Кога би имале од сирењето што крадецот го допрел, можеме да извадиме отпечаток. Чекај, сирење што... Но имам едно тука. Тадам! Вау! А што не кажа порано? Брзо, мојот прибор за отпечатоци. Ачу! Никој не ти кажал да ставиш рака на клунот кога киваш? Сега доказот е контаминиран. Јак! Ова сирење на вистина лошо смрди. О, сето украдено сирење сигурно мириса толку јако. Кога би имале нешто да го следиме мирисот. Книгата на иновации на Да Винчи. Сигурно има нешто што можеме да го употребиме. Турборенда за моркови, автоматски сортирач на чорапи. Еве, душкалото. Портабл направа која далеку може да намириса работи, корисна за барање валкани чорапи во куп чиста облека. И еве го музичкиот код за да се добие од порталот на иновации. Брзо, кај органата! Душкалото може да открие смрдеж со километри подалеку. Успеа! Сега можеме да го најдеме вистинскиот крадец и да го спасиме Џоџо. Спасиме Џоџо. Уф, смрди како стапала. Ако душкалото не може да го најде овој мирис, сигурно е далеку од градот. Крадецот сигурно го скрил некаде во природа за никој да не може да го најде. Да одиме! Вау! Чедар или не, ние доаѓаме! Ти реков да го оставиш сирењето, папо. Тоа што лапаше нашето тајно оружје. Стаорците, знаев! Не сфаќам, газда. Слушај, еве го планот уште еднаш. Влегуваме во банката, тука, ти, папо, го отвараш сирењето тука. Заради смрдејата сите бегаат надвор, а нам ни е чист патот да украдеме се. Јас сум гение. Не, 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 навистина си паметен, газда. Знам, затоа јас сум газдата, тапчо. Го слушнавте тоа? Мора да ги сопреме. Брзо, да го грабнеме сирењето кога нема да гледаат. А! Знаев дека слушнав тука нешто. Здраво, господине. Собираме бобинки. Сте виделе некаде? Можеби барате бобинки, но си ја најдовте пељата. Фати ги! Сигурно го слушнале нашиот план. Имаме, газда! Не, глупчовци, натаму! Тикварите влегоа таму. Одлично, ќе им биде удобно додека ја ограбуваме банката. О, навистина си паметен, газда. Брзо, ако одиме преку тајниот премин, ќе стигнеме таму пред стаорците. Полицајцу, полицајцу, мора да го пуштите Џоџо. Ха, Џоџо! Ха-ха-ха! Што зборуваш, дете? Ти личи тој на затворски тип, ха? Тој не е крадецот. Така е, Калимеро. Отидов во полицијата само за да кажам што видов утринава. Но убаво од тебе што проба да ме ослободиш, иако не бев затворен. Ќе беше многу нефер ако те пикнеа во затвор за ништо. Доста муабети, да одиме. Знаеме кои се вистинските крадци. Стаорците се. Мора да одиме во банката, ќе ви објасниме попат. Побрзајте. Брзо, брзо, брзо. Успеавме, богати сме, јас сум гение. Не брзајте така, одите во затвор, гение. Еј, газда, кој тоа беше гение? Моето сирење, моето сирење, ми го вративте сирењето? О, да, можете да си го земете, во банката е. Добро, да одиме. Тато, јас го најдов сирењето и ги сопрев крадците. Браво, Пиеро. А, јас сум горд со тебе. И ги бркав. Вака. Тие.